Значи, да, Европската унија е многу радосна, каде што во неразвиени подрачја, како што е Македонија, Албанија, Косово, Србија, се формираат група на производители или помал сегмент земјоделски задруги. Земјоделските задруги беа во развојна формација некаде до 2013, 14, каде што имаше малце поголем обзир од државата. Ама од 2014, 2015, 2017, државата се станира во увидот на земјоделските задруги. 2018 зе проектот Европската унија, 20 задруги земаа, пак нешто дојде до раздвижување. За жал, каде што и ние добијаме, ама не можеме да градиме, не да дадат дозвола за градба. Сѐ уште до ден денеска развојна компонента во Министерството за земјоделие нема за задругите. Дават 3 до 4 милиона денара годишно за, не знам дали и сѐ на крај, од 2019 и 2020 плати придонеси не се исплатени на земјоделските задруги. Не па развојна компонента. Тешко луѓето функционираат во задругите, арно ама многу потешко кога државата не и е приоритет. Значи, ако веќе имаме земјоделски задруги, треба да бидат приоритет на некоја си институција. Фактички, кај нас е институција Министерство за земјоделие. Ипак, ако не се развијат задругите, ќе лутаме и ќе се уклониме на извозниците, трговците и уште полошо ќе биде на крај. За жал, не се толку и они криви, кои ние не сме организирани.